Зимувањето кое што го овозможува Општина Кочани во рамките на взаемната соработка со хрватскиот град Крижевци успешно се реализираше и оваа година. Пријателство воспоставено уште пред повеќе од три децении се негува и унапредува во интерес на младите генерации од двата града. Врз основа на таа соработка, осуммина ученици од Основното училиште Људевит Модрит од Крижевци, Република Хрватска, со наставничката по телесна и здравствена култура Маријана Фржовиќ, во изминатите денови престојуваа на Пониква, Осоговските планини, каде уживаа во убавините и содржините што ги нуди нашиот спортско-рекреативен центар. Градоначалникот Николче Илиев, кој ги посети гостите од Хрватска со целосна поддршка за воспоставената соработка, подвлече дека станува збор за убав начин на одржување на традиционалното пријателство. Во тие рамки, реципроцитетно на учениците на генерацијата од средните и од основните училишта од Кочани им се овозможува летување на хрватското приморје, што е одлична награда за нив. Патем се стекнуваат нови пријателства кои се негуваат низ животот.